резултатски во игра и со осум негатива да го заврши првото полувреме. Во составот на Баскеткам со 12 поени, Попдимитровска најефикасна, девет има Димова, Кметовска седум, тоа се трите најефикасни кошаркарки. Во составот на МЗТ Скопје, двоцифрен ефект поентерски, Сарафиловска 12, осум Алексовска, Алексова, се извинувам, тоа се двете кошаркарки кои искомбинираа 20 од вкупно 30 поени на МЗТ Скопје. Одиме на пауза, потоа се враќаме со коментар на вториот дел. Екипата на Баскеткам, која во вториот дел на два пати има плус 13, 56-43 и 64-51. Во неколку наврати имаше едноцифрена негатива МЗТ Скопје, но она што е факт и што вечен момент и доделениот пехар за кошаркарките на Баскеткам. Почитувани, тука некаде се одјавуваме од овој директен пренос и закажувам нов кошаркарски во 19:30, машкиот дуел МЗТ Скопје, Пелистер, исто така тука во домот на кошарката. Јас сум Бранко Илиевски, бев ваш коментатор на натпреварот Баскеткам МЗТ Скопје жени 74-54. Благодарам за вниманието.